Источнопланскиот регион пред европјаните ќе ја претстави штипската вековна традиција четарсе. Намерата е неговата поширока комерцијализација и популаризација помеѓу земјите членки на Европската Унија, информира директорот Трајче Здравков. За таа цел ќе изработиме промотивни видеа и наредната година на одбележувањето на обичајот четарсе ќе имаме гости од сите партнерски земји кои што ќе имаат прилика да го видат овој обичај кој што се случува во градот Штип и со тоа да го промовираат во Европа. Која е конкретната цел на овој потек од источнопланскиот регион? Крајната цел на сето ова е да привлечеме и повеќе туристи во нашиот град, во регионот, преку промовирање на материјалното и нематеријалното културно наследство. Интересот на европјани за материјалното и нематеријално културно богатство не само на Македонија, но и пошироко, е сѐ поголем. Затоа активиран е проектот Интерег Европа, во кој се вклучени девет земји. Центарот за развој на Источноплански регион е еден од седумте партнери во проектот, од вкупно девет држави, кои што ќе работат на заедничка имплементација. Проектот, чиј наслов за Балканот е Протект 2024, ќе трае до 2029 година.